Протестираме заради тоа што светот, наместо да ги унапредува човековите права, за жал ги уназадува и сето тоа се рефлектира и на сите процеси кои што се случуваат и во нашата земја. Зголеменото насилство, омразата и исмевањето во училиштата не се случајни, тие се последица на институционален срам и молк. Наместо заштита, образовните политики нудат невидливост, наместо грижа, негирање. И токму затоа ќе застанеме пред оваа министерство гласни и непокорни, затоа што младите заслужуваат подобро. Протестираме не заради традиција, туку затоа што е потребно, затоа што многу ЛГБТИQ плюс луѓе и понатаму се третираат како невидливи, незаштитени и несигурни. Затоа што транс лицата сѐ уште чекаат правно признавање на родот. Затоа што образованието се чисти од секакво спомнување на нашите животи. Затоа што сакаме да живееме во општество во кое телата, љубовта и идентитетите нема да се сметаат за закана.